Zdravo. Ja se најпрво сакам да ви посакам срекна нова година, срекни новогодишни празници, малку да бидете повеќе еколошки освестени, а како моја желба за Дедо Мраз, мојот еколошки замислен, е една вендинг машина. Така да си имам дома е вендинг машина и да ми дава плюс купони назад. Тоа ќе биде мојата новогодишна желба.